Присуствуваме на чинот на доделување мандат за состав на влада на Република Македонија. Најпрво му давам збор на председателот на Република Македонија доктор Ѓорги Иванов. Господине председател, повелете. Почитувани представници на медиумите, пречките за доверување мандат за состав на влада на Република Македонија се отстранети. Денеска пристапуваме кон исполнување на член 84, алинеа 1 од Уставот на Република Македонија за определување на мандатар за состав на влада на Република Македонија. Коалицијата предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, која има мнозинство во Собранието на Република Македонија, го предложи господинот Зоран Заев да биде кандидат кому ќе му биде доверен мандатот за состав на влада на Република Македонија. Благодарам. Ви благодарам. Сега му давам збор на господинот Зоран Заев, председател на политичката партија СДСМ и предложен мандатар. Господине Заев, повелете. Почитувани граѓани, почитувани представници на медиумите, почитуван председатели на Република Македонија, дозволете да се заблагодарам од моје име како мандатор за составување на новата влада и уште еднаш пред јавноста да истакнам дека двете пречки кои што беа пречки за доделувањето на мандатот се отстранети. Председателот на Собранието на Република Македонија Талат Џафери го испрати писмото, а јас како што ветив пред граѓаните и пред председателот Ѓорги Иванов испорачав изјава во форма на гаранција која што би сакал денеска да ја соопштам пред граѓаните на Република Македонија, а која што веќе е доставена во кабинетот на председателот на државата господинот Ѓорги Иванов. Во име на формираното парламентарно мнозинство ја давам следната изјава. Прво, гарантираме заштита на унитарноста, суверенитетот, територијалниот интегритет, независноста и мултиетничноста на Република Македонија. Гарантираме заштита на уставниот поредок и територијалната целина на Република Македонија. Гарантираме заштита на државните интереси и унапредување на животот на сите граѓани без оглед на етничката, религиската и јазичната припадност. Гарантираме дека процесот на носење на одлуките за граѓаните на Република Македонија ќе биде во согласност со основните демократски принципи и владење на правото, не доведувајќи ја Република Македонија во положба на подчинетост или зависност спрема друга држава. Ниту еден документ, платформа, декларација, акт или дејствие кои би биле спротивни на погоре наведените ставови не може да бидат услов ниту основа за формирање и дејствување на владата на Република Македонија. Благодарам. Ви благодарам. Сега го повикувам председателот на Република Македонија доктор Ѓорги Иванов да го врачи мандатот за состав на влада на Република Македонија на господинот Зоран Заев. Поверете. Согласно член 90 став 1 од Уставот на Република Македонија, на основа на предлогот на коалицијата предводена од Социјалдемократскиот сојуз, има мнозинство во Собранието на Република Македонија и го доделува мандатот за состав на влада. Ви благодарам. Почитувани представници на медиумите, ви благодарам за присуството.